Почитувани, и покрай тоа што вчера личиме ја врачивме нашата изборна програма, очигледно е дека подреците од ДПМ не или не сакаат да читаат, или не знаат да читаат. Испратија еден од своите млади јастреби да зборува за бидни стартап центар од Битола и го пикна во каша. Тој вели, цитирам, жално е што мене Диневски не е информиран дека во Битола со години постои бидни стартап центар. Завршен цитат. Единственото нешто кое треба да го направи е да отвори нашата изборна програма на страница 24 и да го прочита следното. Општина Битола се мисли на следните 4 години во кои ќе биде градоначалник Мене Диневски, ќе поддржува фундацијата Бизнис Стартап Центар Битола, која во овој момент е финансирана од УСЕИ, а во последните 5 години има постигнато значајни резултати во поттикнувањето и развод на предприемништвото во Белавонискиот регион. Единственото што погоди е дека фундацијата Босат се е поддржана прво од Спарк Холандија, а сега од УСЕИ, а не од Талијански, кој таму се појавува единствено кога му треба медиумска промоција. Чиста иронија и лицемерие кога ДПМ не е зборувал за предприемачите. За оние луѓе домакини, кои единствено што видо дала власт, се казни и притисоци. Ние ги формираме Обштински центар за развој на мали бизнеси и бизнес едукацији, каде предприемачите ќе добијат необходното директно од Обштина Битола.